Министерот за внатрешни работи и неговата дополнителна заменичка на состанок денеска ги надминале најголем дел од недоразбирањата кои настанаа од како минатата недела. Министерот Чулев со телеграма ги повлече наредбите за прераспределување на полициските службеници издадени од неговиот предходник, како и недоразбирањата околу првиот човек на СВР Скопје. Петровска за Канал 5 вели дека се договориле како треба да функционираат полициските единици во следниот период, но деталите ќе бидат соопштени официјално преку соопштени од МВР. Сепак Петровска, како што изјави, не се повлекува од намерата за кривична против министерот заради телеграмата. Тоа останува затоа што тоа што се случило во, односно во петокот и саботата со таквата одлука и неделата, па и си уште е тоа актуелно, тоа останува како мој став дека за тоа треба да се поднесе одговорност. Меѓутоа денеска целта на состанокот беше да разговараме да го надминеме актуелниот проблем што го предизвика таа телеграма. Инаку Државната изборна комисија попладнево го добила барањето на министерот Чулев да пресече поспорното назначување на Ристо Ставревски за началник на СВР Скопје. Преседателот на изборната комисија Оливер Дерковски вели по консултации со членовите ќе закаже седница и ќе донесат одлука. Согласно позитивните законски прописи имаме рок од 24 часа да одлучиме. Се договараме со членовите на комисијата кога да биде тоа, дали денес или во текот на утрешниот ден. По телеграмата на Чулев денеска утро во Вила Водно се е појавило на работа и обезбедувањето на експреседателот Иванов. Од кабинетот на преседателот Пендаровски потврдуваа дека неколку лица од тимот на Иванов дошле на работа, но велат дека Пендаровски го обезбедува истиот тим кој што се грижи за неговата безбедност од почетокот на мандатот. Покрај за телеграмата и назначувањата, Чулев и Петровска се судрија околу прераспределбата на над 30 полициски возила, дадени на користење на други институции.